Една стара поговорка вели: секој да си гледа во собствениот двор. Но проблемот е кога собствениот двор не е собственост само на еден човек или на едно семејство, туку собствениот двор е собственост на повеќемина станари, односно на цела зграда. Добре дојдовте во првото издание на емисијата Само прашај. Јас сум Катерина Топалова и во овие емисии ќе зборуваме за прашањата на граѓаните кои што го диригираат квалитетот на секојдневниот живот. Во првото издание зборуваме за домување. Мои гости во студиото се Даниела Михајловска-Василевска од Стопанската комора на Северна Македонија. Добре дојдовте. Благодарам на поканата. И Зоран Маджовски, председател на регулаторна комисија за домување на Република Северна Македонија. Добар ден, Катерина. Благодарам на поканата. Најпрво, пред да ве прашам со што вие се соочувате како прашање или проблеми од граѓаните, предлагам да го погледнеме видеот прилогот на колегата Мартин Пушевски, кој што го сработи за ова издание и кој што беше на терен токму со граѓаните. Што е тоа базично што им го менува, односно што влие на квалитетот на животот на луѓето, односно кои се тие секојдневни проблеми со кои што се мачат? Да погледнеме. Комшијата не плаќа, не сака да плаќа. Приземни, живе в лифт, не сака да плати. Знаете каде од парите кои што се собират? Ништо не знаеме кај да тие пари нема од очет, никогаш. Има управител, ама како и да го нема. Комшијата од приземје не плаќа за лифт. Друг не живее во станот, па не дава пари за одржување на зградата. Трети се прашуваат каде одат средствата што се собираат. Комшиските недоразбирања постојат од почетоците на колективното домување. Аеродром е општина со најмногу жители во Скопје. Многу коли, многу проблеми. Некогашниот спортски новинар Боро Тимковски живее во зграда со 6 ката и двојно подкровје. Таму главниот проблем се станарите неплаќачи и недоволната отчетност на управителот. Од резервен фонд многу малку пари користиме, ако што гледам во извештајот за сумата на резервен фонд, сумата е многу мала. Ако прокисне кровоците плаќате или има и тогаш повлечи потекни? Имаме проблеми, да, имаме проблеми, да ви кажам искрено. Станарите исто така не се упатени околу тоа, тоа се заеднички простори, исто како што ако имаме поплава во подрумите е заедничко. Меѓутоа, знаете, нас како е, секој си води сметка сам за себе. Во зградата на Иремија пак, трошоците се покриваат од надоместокот за поставена антена на еден од телекомуникацијските оператори. Тие пари кај одат? Тие. Ни не знаат колку земат? Ни не знам ни колку земат, ни ништо. Очет не дава никогаш. Многу згради, недоволен капацитет на фекалната и атмосферската канализација, поплавени подруми. Сигурно секој шахтата не е отвора да проверува. Ќе видиме доле во подрумот вода и се знае, отвараме тогаш и до врв полн. Кога нема управител, а заедницата на станари е неажурна, тогаш секој се снаоѓа како знае и уме. Еве новија комшиеве мој. Тие ќе побара водна заедница што треба за струја, нешто прекинало, цев пукнало од другиот улаз у нашата зграда. До ним трча. А они не се званични хаусмајстори, нити некој им плаќа, него се станари кои га купиле станот и тука живе редовно. И фасадите на некои згради остануваат недоправени. Оти комшиите не се договориле за поправката. Комшијата сеја ја правевме фасадата, не сака да ја направи. Подобро поминуваат станарите кои се организирани во зедница, оти се помалку, но во кулите со многу станови и проблемите се многу. Приземни, живе в лифт, не сака да плати, струја не сака да плати. И така, што да ти кажем. Чистачка, нека мене не ми треба приземни. Сум на први спрат горе, не живее некој. Ни доаѓа, ни плаќа. Многу станари се незадоволни од работата на управителите. Собираат пари, а не се грижат за зградата. Кровот прокиснува, влезните врати и домафоните се расипани, зидовите ишарани, поштенските сандачиња искршени, а лифтовите нередовно се одржуваат. Ама, каде да се пожалат? Во Скопје има само 6 инспектори за домување. Поеден во аеродром, Карпош, Центар, Газибаба, Кисела вода и Вочаир. Нефункционалните кукни совети им го загорчуваат секојдневието на станарите. Има дилеми и каде да ги пријават проблемите. Не е тајна дека во Скопје недостигаат инспектори за домување. Тие што ги има, не можат да постигнат да ги покријат сите згради. И така во круг до новото комшиско недоразбирање.
ова не е нешто што не се знае, но се чини дека кога вака гласно ќе се слушне, може би полесно ќе решиме некој геостратешки проблем, отколку да се сложиме сите соседи во зградата за еден навидум мал проблем. Околу 400 граѓани, некоја статистика вели дека годишно писмено се обраќаат до регулаторната комисија за домување, исто толку граѓани доаѓаат на консултации. Што најчесто бараат? Така е, значи убав прилог. Голем е бројот на представки што доаѓаат од граѓаните и тие од различна природа се представки. На пример, има сомнеш во работењето на председателот на заедницата на станарите или сомнеш во работењето на управителот. Потоа има префрлање на средства од резервниот фонд, не се префрлат редовно средствата, во смисол кога се раскинува договорот. Еден управител на друг управител во законскиот рок кој трае 8 дена треба да ги префрли средствата, не ги префрлат средствата. Или затајување на средства од резервниот фонд, тоа беше спомнато и во прилогот. Потоа има у смисол редовното одржување, недоволно плаќање, одредени станари не сака да ги плаќаат своите обврски, како што беше спомнато, или како што е, например, не сака да плаќа средства за поправка на кров, тој што приземјето, или од вториот кат, или првиот кат, или не сака да плаќа тој што е на последниот кат, затоа што на доле му протекло канализација, водовод и слично. Значи, нема солидарност меѓу граѓаните. Значи, од повеќе причини има и фактори кои, на кои се засновани овие представки од граѓаните. Кога се донесе законот за демување, неофицијалните податоци беше дека тогаш имаше околу 50.000 згради со 180.000 станови. И тогаш една од поголемите грижи беше дека, работи кои што требаше да се средат е дека токму ова законско решение ќе регулира работата на црно на близу 6.000 лица. Од тогаш бројките вртоглаво се зголемија во однос на згради, изградени згради, особено во Скопје. Моето прашање е, дали овој закон ја оправда целта со која што беше донесен? Дали ни беше, покажа ли сето ова време дека ни е необходен? Па се вака, јас како представник на групацијата за домување и управување со стамбени деловен простор при Стопанската комора, морам да кажам дека, имајќи во предвид дека коморското здружување во државата е незадолжително или е на доброволна основа, фирмите кои што се членки лиценцирани управители во оваа групација не се сите лиценцирани управители, тоа мора да се знае. Овдека оваа групација постои од 2013 година во Стопанската комора и се организираше врз база на иницијатива на група лиценцирани управители кои имаа потреба од самиот почеток на функционирање на оваа дејност да се вклучат во дорегулирање, до решавање на одредени спорни одредби или до заради надминување на одредени проблеми околу функционалноста на дејноста. Морам да ви кажам дека исклучително тешко во дејноста домување која што дозволува да функционираат во исто време и заедница на станари и лиценцирани управители, тоа се два различни субјекта, затоа што лиценцираниот управител имате адреса каде да се обратите, тој има канцелари, тој има вработени, тој има даночен број и имате основ да го казните, доколку не постапува како што треба. Од друга страна имате заедница на станари, каде што немате адреса, да, тоа е влезот, ама немате кого да казните, треба да ги казните сите станари во влезот. И имате згради каде што се уште нема ниту заедница на станари. Едно е факт. Ако се проверат бројките, ќе се види дека онаму каде што управуваат лиценцирани управители, и јас не би го генерализирала мојата информација не би ја генерализирала, од проста причина што реков на почетокот, не се сите лиценцирани управители членки на комората, во главном се тоа оние кои имаат интерес на вистина да растат, да се развиваат, да придонесуваат со оваа дејност, затоа што нивното работење е придонес кон обштественото делување во дејноста, но и за сами себе, за својот бизнес. Но онаму каде што лиценцирани управители делуваат, сметките за струја имаат исклучително висок процент на наплата, сметките за вода, бидејќи новите згради веќе имаат и водомери во влезовите, се исто така на исклучително ниво, функционираат пумпи за парно, функционираат пумпи за лифтови, функционираат лифтови,
Ние слушнавме од прилогот, има различни толкувања, тоа е факт. Точно, но точно е дека има лиценцирани управители кои што работат, може би не соодветно, ама затоа имаме регулаторната комисија за домување, која што е регулаторна дејноста. И ние исто така во целото наше делување, веќе 10-та година делуваме како групација, во континуитет на секој наш состанок покануваме представници од регулаторната комисија за домување и заеднички сакаме да ги решаваме работите и нашата клучна порака е преку институциите на системот делувајте онамо каде што има простор и каде што има незадоволство од граѓаните, затоа што сметаме дека единствениот начин е за успешно колективно домување да постојат лиценцирани управители. И во прилогот слушнавме дека е исклучително мал бројот и на инспектори кои што се на терен. Колку ова е пречка за да се води контрола? Вака се, значи прво вие спомнавте колкава е важноста на законот за домување, што е донесен пред 12-13 години. Значи така, законот за домување е исклучително важен и резултатите се големи. Тоа го спомна Даниела во незиното обираќање, која е улогата на управителите. Значи најголем дел од управителите можам да кажам дека се вршат работата како што треба. Има еден мал процент на управители за кои континуирано, ако направиме статистика и анализа, доаѓаат преставки. Значи преставки на некој управител на 80% управителите немаме преставка добиено. Значи тоа се некои си 10% од управителите имаме 1, 2, 3, 5, а најголем број на преставки имаме за 10 управители. Е сега, улогата на инспекторите е една од најважните. Ние како регулаторна комисија немаме улога на надзор врз работата на управителите. Значи надзорот го извршува општинскиот инспектор за домување. Тоа е исклучително согласно законот за домување и согласно инспекцискиот закон за инспекциски надзор. Но тоа не значи дека ние ако добиеме преставка како регулаторна комисија затајуваме, значи максимално се ангажираме. Секоја седница, ние секоја недела одржуваме една до две седници и на секоја седница секоја представка е разгледана максимално од А до Ш. И потоа ние во зависност од материјата на представката се обраќаме до соодветниот орган, до институција, до управителот и до инспекторот. Таму кај што нема инспектор, се обраќаме до градоначалникот и имаме правна поука. Доколку нема инспектор, градоначалникот на име и на сметка на општината е должен и има право да го ангажира државниот комунален инспекторат за да изврши надзор. Повторувам, регулаторната комисија, иако нема согласно закон улога на надзор на законитоста, нема не затавува, него максимално ги ангажира сите други кои се надлежни за ова проблематика. За, иако слушнавме во првиот прилог кои се најчестите проблеми од представките кои што пристигнуваат, вие сте запознати, но по она што го сретнавме на улица, оние луѓе кои што ги сретнавме и беа волни да зборуваат со нас, имаат прашања токму до вас, како, на кој начин да се реши нешто што не име јасно, а ги мачи. Ајде да погледнеме па да одговориме на нивните прашања. Разговорите со луѓето од Скопје кои што живеат во објекти за колективно домување или згради ни покажаа дека многумина и не си ги знаат баш нивните права, ниту знаат кому да се обратат ако имаат одреден проблем. Има и многу дилеми. Например, ако прокисне кровот, кој треба да плати? Дали целата зграда, односно сите станари, или само оние кои што живеат најгоре? Или дали ако живеам на приземје, треба да платам за лифт? Живеам на приземје, дали треба да платам лифт? Да платам поправка на лифт, одржување. Тоа е, нели, влез, сите станери сме заедно, секој што може било каков проблем да има, дали на 9-ти спрат, дали на 1-ви спрат, е проблем што треба сите заедно да го решаваме. Освен плаќањата и распределбата на сметките, граѓаните кои што живеат во стамбени згради имаат многу дилеми. Што да направат ако не се задоволни од фирмата која што управува со зградата? Каде треба да прашаме за управителот што не ги извршува работите кои што треба? Користењето на заедничките простори од секогаш било предизвик во еден објект за колективно домување. Добивме интересно прашање.
Што ако некој користи струја од заедничката просторија? Кој треба да плати? Каде да пријавиме некој што користи струја од заеднички простории во подрумските простории? Како што рече колегата, имаат и фрижидери. Освен што не си ги знаат правата, очигледно е дека има станари кои не си ги знаат ниту обврските што произлегуваат од живењето во објект за колективно домување. Лифтот е една од најболните точки, тоа го видовме во првиот и во вториот прилог, а верувам дека го знаете вие. Приземје и лифт, прв кат и лифт, луѓе кои што немаат барем толкава потреба од користење на лифт, обично најмалку се согласуваат да ги покриваат трошоците за поправки или за одржување на лифтот. Па, колективното живење разбира колективна одговорност. Нема прв и последен најнизок и највисок спрат. Нема прв спрат и нема десети спрат. За ниеден од трошокот нема подлога на станарите на кои спрат живеат. А што ќе се случи кога канализацијата ќе се затне? Тој најгоре не треба да ја плати, нели? Затоа што до него никош нема да стигне, ама ќе ја осети тој на приземје. Сите обврски што произлегуваат од колективното живеење се делат подеднакво на сите станари во зградата. Има единствена ситуација кога на пример одредени станари од X причини не се во можност да ги платиат сметките, и доколку станарите заеднички со мнозинство гласови изгласаат дека во нивно име ќе ги покриваат трошоците, тогаш трошокот на одреден стан кој што не е во можност да плаќа, сразмерно се поделува на оние што ја преземаат одговорноста да ги плаќаат неговите сметки. Но тоа повторно мора да биде со одлука на станарите, со 51% од станарите. Но нема поделба на трошок за лифт, трошок за одржување, инвестициски активности и така натаму. Независно во некое друго време, кога не постоеше законот за домување, може би и функционирало тоа. Јас живеам на приземја, нема да платам за одржување на лифтот. Ама па што правиме ако некој има стан на приземје, има деца кои што дневно функционираат со другарчиња од 10 спрати, секој ден се нагоре со лифтот. Како ќе го оправдаме тоа функционирање? Значи, во колективното живење нема подлоба на трошоци кои на кој спрат живее. Сите трошоци се подеднакво, идентично се распределуваат на сите станари. Јас би дополнил, значи, ова што го кажа Нела. Согласно законот за домување се склучува договор со 51% од станарите и управителот. Во тој договор е прецизно утврдено кои се надлежностите на управителот, кои се надлежностите на станарите. Значи, како што рече Данијела, исклучително нерегулирано и сите се должни да ги платјаат услугите за заедничките простории и за заедничките делови на зградата. Имаше и околу тоа прашање кој да плати струја, каде да се пожалат, ако некој користи струја, прво, таа плаќаат сите. Прво, не сме некој без одлука на станарите, доколку на некој станар не му е со договор со 51% од сите собственици на посебни делови дозволено да користи струја, тоа е недозволиво и не смее да ја користи таа струја. Не, значи, знам, постари згради кои што, например, на времето биле поделени тие заеднички простори и сега се злоупотребува. Вистински, таму се ставаат големи фрижидери. Сега има други закони. Значи, законите си се закони, треба во моментот важечките закони да се почитуваат. Независно какви навики имало порано. Преку лиценцираниот управител ќе се достават барања за утврдување на состојба, и дали се користи заедничката струја од одредено лице, под сомневање и во комуникација со, во конкретниот случај со ЕВН Македонија. Ќе се провери, значи, таа се постапува, да. Некаде, например, има и сомнеш дека некој во станот користи струја. Да. Во заднински се користи, така да постои тоа во комуникација со ЕВН, меѓутоа сепак треба да се обратат станарите до лиценцираниот управител. А што кога не се задоволни од управителот? Имаш, значи, едно прашање, каде да прашаат, како да го... Станарите континуирано и секогаш можат да се обратат до регулаторна комисија, но основно нешто е дека таму кај што има пред се инспектори и кај што нема инспектори, надлежност над законитоста, надзор над законитоста врши Обштинскиот инспектор за домување. Обштинскиот инспектор, кога ќе констатира, прави записник и врз основа на тој записник носи соодветен акт. Таму кај што нема Обштински инспектор, ќе повторам, се обраќа до градоначалникот, а градоначалникот во име и за сметка на Обштината може да го ангажира
Државниот комунален инспекторат. Но, и доколку тоа не е, значи, еве, јавно кажувам пред сите граѓани, обраќање за вакви сомнежи и слични може да достават до регулаторната комисија. А регулаторната комисија за домување понатаму ги проследува до соодветни институции. Јас би сакала тука да ви или, кажам... Исто така, се извинувам, Данила. Значи, регулаторната комисија во одредени моменти се обраќа до управителот, дури го поканува управителот, разговара нормално на седница и врз основа на соодветните поплаки се досат одредени заклучоци како понатаму да се постави. Значи, граѓаните самите одлучуваат да одреден управител да работи кај нив со 51%. Значи, доколку не се задоволни, тие повторно собираат 51% и го раскинуваат договорот. Така. Договорите се склучуваат на одреден временски период, управителот има обврска за тој период да испочитува одредени права. Во принцип, граѓаните треба да добиваат секој месец сметка, во која што сметка е разложен секој трошок. Трошокот за потрошена струја, трошокот за потрошена вода, трошокот доколку има пумпа за лифт, доколку има пумпа за топлотна станица. Mm-hmm. Значи, трошокот кој кафе на управителот, што за име и за сметка на граѓаните им ги платја сметките и ги врши сите активности во нивно име и за нивна сметка. Со 51% тие може да побараат раскинување, но постои одреден рок во кој се склучуваат тие договори. Во главно се тие на две години. Ке кажам ја се. Меѓутоа, проблемот е што, како што стоеше во прилогот, сите имаме права, но имаме и обврски. Треба да си ги знаеме, освен правата што ги бараме, и обврските. Управителите имаат обврска да представуваат колкави се трошоците во резервниот фонд, колку за кои трошоци, колку средства се потрошени, колку средства им остануваат, и тоа е се транспарентно. Доколку тоа не е транспарентно, граѓаните може да побарат отчетност и постои табла на влезот во ходникот, во одреден влез, во стамбената зграда, каде што управителот ги изложува информациите. Каков му е финансискиот извештај за оваа година, колку имаат собрано средства граѓаните и така натаму. Така да постои видливост и визибилност на работењето, прашање дали освен правата се ги знаеме и обврските. Значи, управителот склучува договор. Исклучиво него го бираат, како што рече Данела, собствениците на станот. Mm-hmm. Но, доколку се незадоволни, тие по иста постапка со записник во кој се подпишуваат исклучиво собствениците на становите. Потенцирам, собствениците на становите или тие што се овластени да можат во нивно име да подпишуваат. Го раскинува договорот. По раскинувањето на договорот, управителот кој веќе му е раскина договорот, во рок од 8 дена е должен сите пари од резервен фонд да ги префрли на сметка на новиот управител, доколку е избран. И во рок од 2 месеца треба веќе да прекине со работата во таа зграда, во тој стан. Исто така, дополнување на првото прашање, на што се жалат? На извештај не им дават управителите. Значи, станарот, кога ќе побара извештај управителот за работењето, за состојба на резервен фонд, каде си и како се потрошени парите, управителот е должен да му одговори. Должен да му одговори. Доколку не постапи, врз основа на таа писмено барање, може да се обрати до инспекторот и до регулаторна комисија. Што се случува со инаетливите, незадоволните, неодговорните станари, кои што повеќе месеци не ги подмируваат своите сметки? Доколку станарот не ги подмирува сметките, значи он има согласно договорот, mm-hmm. има свој значи обврски, како што има управителот, има и станарот. Значи, доколку не ги подмирува сметките, управителот му доставува помена. Во писмена форма, доколку повторно не ги подмирува сметките, управителот може да покрене постапка пред орган, значи пред нотар за извршување присилно за наплата, што не е популарно. Е, како тоа иде, да, кај лиценцираните управители, за 3 неплатени сметки, тие добиваат бесплатна опомена. Иако во секоја следна фактура стига информација дека има доспеан неплатен долг од предходен период и колкав е тој износ. После 3 неплатени сметки стигнува бесплатна опомена дека има 3 неплатени сметки.
После 4 неплатени сметки, стигнува достава по пошта, за која што има и одредени трошоци, и која што веќе ја зголемува цената на трошокот, за која се праќа, влегува во постапка на тужба и со финансиска картица се докажува ко кафе долгот. И тоа со лична достава. Доколку и после 6 месеци немаме платење на сметките, тогаш иде предлог на нотар, а после 7 месеци веќе на извршител. Така да постапката, и тоа е си законски, затоа што си постои таква законска процедура. Да, тоа не е со закон за домување, тоа е со други закони. Тоа е со други закони. Имаше уште едно чинам прашање, ако добро се сеќавам во првиот прилог, околу оној резервен паричен фонд. На кој начин се одлучува за овој паричен фонд? Согласно законот за домување, е утврдена сумата минимална за наплата за резервен фонд, што сметам дека е во овој момент многу мала. Значи, за новите згради, што е релативно, што е нова зграда, 1 денар по метар квадратен, а за постарите згради половина денар. Што значи тоа некој ако има 70 квадрати стан, ќе плати 70 денари или 35 денари. Но, потенцирам, резервниот фонд се пари на станарите. Тие пари се користат исклучиво со одлука на станарите за капитални инвестиции во зградата. И одредени, и неодложни итни работи. Да, и во одредени згради, со одлука на станарите, таа сума може да биде многу поголема. Значи, не мора да биде она што е пропиштена. Тоа е минималното, но со одлука од 50 плюс 1 од станарите, таа може да биде и поголема сума. Така да, тие пари после се користат за поправка на лит, за молерисување на скари, менување на врата, поправка на кров, поправка на фасада, поправка на одредени канализации, заеднички, парно, водовод и така натаму и така натаму. Прво овде да кажеме нешто. Сите пари што станарите ги платјат кон лиценцирани управители. Конкретно збориме сега за лиценцирани управители, пошто рековме, тие се видливи во системот. Тоа се пари на граѓаните. Со тие пари фирмата управува и плаќа сите сметки, но во секоја сметка стои кој кафе процентот што се плаќа на лиценцираниот управител за услугата што ја прави. И парите во резервен фонд, кои што се чуваат на посебна сметка, и парите кои што се плаќаат за сметки, се пари на граѓаните, тоа не се пари веќе на лиценцираниот управител, тој веднаш плаќа сметки. Износот на лиценцираниот управител, што го задржува за своите тековни трошоци, е минимален во однос на сметката што се плаќа. Но во главном, сите тие пари се пари на станарите. И тоа треба станарите да го знаат. Тоа се нивни пари. Ама ово што вели председателот, значи вие за 70 квадратен стан плаќате само 70 денари по одлука за одржување на стамбена зграда. Ако е понова, има категоризација колку е понова зграда. За постара зграда 35 денари. Да зборуваме на годишно ниво, тоа се 400-500 денари од еден стан. 10 стана 5000 денари. Колку време им треба на станарите да соберат пари за да направат некоја поголема инвестициска активност со тие пари во резервен фонд. Резервниот фонд многу убаво звучи, ама кога ќе видиме колку реално се сливаат пари таму, тоа не се некои големи пари во одреден период и сега ние дочекуваме дека кузне што ќе се случи. Очекувањата на граѓаните наспроти она што реално може со тие пари да се направи разочарувачко можеби и тука треба да се подигнува многу на повисоко ниво свеста на граѓаните за колективното живење и за придонесот што секој од нас го дава во тоа колективно живење, затоа што колку ќе вложиме, толку па и на крајот ќе добиеме. Ние сакаме се што е минимално по закон да испочитуваме, ама кога на крај сметката ќе биде минимална, ние се разочаруваме, нели, затоа што имаме малку пари во резервниот фонд. Јас би сакал исто на почетокот првото прашање беше кои се поплаките. Една од поплаките е една за ненамеско користење на средства за резервен фонд или непрефрлање на средства од резервен фонд. Што значи тоа? Ние како регулаторна комисија имаме констатирано неколку фирми кои имаат злоупотреба вршено на резервните фондови. И врз основа на тоа имаме покренато врз соодветни акти до соодветни органи за гонење на таквите фирми. И благодарение на тоа на неколку фирми регулаторната комисија има земено лиценца за тоа што вршат злоупотреба на користење. Меѓутоа тоа создава лоша слика, мора да кажеме, кај граѓаните и недоверба.
И затоа ние една од активностите на кои што би сакале во следниот период да се стави акцент е на транспарентноста на работата на лиценцираните управители, на подигнување на на степенот на размислување на граѓаните зошто е добро да ги управа лиценциран управител, но истовремено и контролата да биде беспрекорна за лиценцираните управители, затоа што секое незадоволство кај граѓаните остава лош печаток. И знаете, многу им е полесно на граѓаните да кажат, па не море никој да не води, ќе си се вратат кон некој нивно заедничко делување, во кое што потоа повторно иде неплаќање на редовни сметки за вода, за струја во влезот, тоа носи нови проблеми. Нови проблеми. Затоа ние сметаме дека треба да се подигне многу нивото и квалитетот, зошто е потребно некој да ви ја управува зградата, но при тоа цел тој процес да биде строго контролиран и граѓаните да имаат доверба во лиценцираните управители. Јас се надевам дека токму со оваа емисија ќе успееме да делуваме барем на едукација, можеби информација кај граѓаните она што им недостасува, но пред да се одјавам, ќе повикам уште еднаш сумирано да погледнеме кои беа најважните факти од ова издание на Само прашај пред да се одјавиме. Секој станар е должен редовно да ги плаќа сметките кон управителот, а ако повеќе од 3 месеци не се наоѓа во својот стан, треба да назначи лице кое ќе ги плаќа месечните фактури. Ако некој станар не сака да плаќа трошоци во влезот, треба 51% од станарите да се согласат дека ќе ги преземат трошоците. Трошоците за заедничките простории ги сносат сите станари, но и сите бенефити кои произлегуваат од нив. И ако живеете на приземје, должни сте да плаќате за лифт, освен ако мнозинството од станарите не определи поинаку. Парите од резервниот фонд можат да се користат исклучиво со писмена согласност од мнозинството станари, освен ако се работи за итна и неодложна работа или ако е загрозена безбедноста на зградата. Околу 400 граѓани годишно писмено се обраќаат до регулаторната комисија за домување и исто толку граѓани доаѓаат на консултации. Да се биде добар сосед не значи само да се биде добар кон останатите, туку да вложуваме и во собствениот квалитет на живење. Јас ви благодарам што бевте мои гости, госпоѓа Михаловска Василевска и господин Маджовски. Ви посакувам успешна работа понатаму и заеднички да придонесуваме кон квалитетно и современо домување.